Јас сум Марко Ристески, имам 13 години и прв пат се пријавувам, прва година ми е. Од секогаш сум сакал и еве ми се исполни желбата. Кој одделение учиш, каде учиш? Осмо одделение сум, учам во основното училиште Рампо Левката Прилеп и Дали ти студеше ондеј? Се чувствувам многу возбудено и Не ми студеше. Малце ми студеше, не многу и Што очекуваш? Здравје. Очекувам здравје, среќа пред се и другото само ќе си дојде. Почитувани присутни, драги верници, денеска е голем празник, денес Водујци или Богојавление, денот кога Свети Јован Крстител го крстил во реката Јордан Исус Христос. Тоа е навистина голем ден, еден од тајните, од светите тајни во христијанството. На овој ден, уназад други години, се собирале многу повеќе на број посетители, многу повеќе верници, но со оглед на ковид мерките, рестриктивните мерки, со една порака да го зачуваме здравјето на нашите граѓани, во помал број со символично јавување го означивме и оваа традиција, повеќе вековна традиција, се надеваме ќе продолжи и в година со прекинување на овие рестриктивни мерки. Во дворот на овој храм Свето Благовештение ги поздравувам свештениците, ги поздравувам верниците, ја поздравувам Македонската православна црква, Преспанско-Пелагониската епархија, на малиот Марко Ристески му посакувам здравје него и на неговото семејство. Во идните години ќе бидиме во поголем број. Денеска беа символично пуштени и гулабите сабајле. Со еден збор, во овој убав ден, студот не беше пречка да се прослави онака како што знае во духот на македонската традиција, православна традиција. Ви посакувам здравје на сите, за многу години Бог се јави.